Проектот «Отвораме можности» е спроведен од ХЕРА, Асоциација за здравствена едукација и истражување, во соработка со Удруга за креативни развој Слапот Хрватска и град Скопје. Целта на проектот е да се понудат можности за вработување на ромките преку обука, доквалификација и преквалификација во рамки на социјалното предприемништво. Концепт кој нуди можности за инклузија на маргинализираните заедници и ја потикнува соработката помеѓу општините, бизнис заедницата и граѓанскиот сектор за создавање на правни и финансиски услови за отворање на социјални предпријатија. 6 граѓански организации беа регрантирани за формирање социјални предпријатија за инклузија на жени ромки на пазарот на трудот. Петнаесет самохрани мајки и жени ромки жртви на насилство. Три месечна обука за шиење и кроење. Пет од нив се работно ангажирани во Ром Арт. За сега може да нарачаат онлайн преку нашата страница промотивни активности, како што се поп-ап продавница или на креативен базар, каде што се одредени креативци и уметници исто, ке може да се промовираат, да поразговараат со нив, да се запознаат со целта на предпријатијата и да купат дел од производите. Туку прогрес, научив многу работи, имам моќ, имам способна сум. Кој работи оваа работа, значи секој ден си со пак. Имам 4 деца, храна мајка сум и сакам да работам за да можам да постигнам нешто повеќе во живот. Комплетно опремен сервис со машини за перење, сушење и пеглање. Работно ангажирани 3 жени ромки со минимално образование. Најлесен пристап им е тоа да можат да перат, да пеглат и да излезат во пресрет на многу голем број наши клиенти или кои што би биле, а тоа пред се планираме да бидат рестораните, планираме да бидат кафичите, старските домови, студентските домови. И јас сум многу среќна што почнувам да работам, дека стварно и јас ќе однесам некоја плата дома за да можам да ги издржавам семејството. Што до сега нигде не сум била во работена, сегде сум одела, молила сум за работа. Никој не ме е примал на работа без школа. Четиримесечна обука за нега на стари лица со деменција, Алцхајмер и интелектуална попреченост. Обучени 10 жени ромки, долго невработени или жртви на семејно насилство. Така, например, нели во негата, ти научија како да може на лица да му помогнат да станат, при тоа да не ги подедат ни нив, а да не се подедат ни самите. Исто така да ни помогнат при пресоблекување и облекување, што ние пред тоа мора да ги подготвиме овие лица, да можеме после да издршуваме и другите обврски. Поведост. Да се вработиш, да соработуваш со стари лица, затоа што и ние еден ден ќе бидеме на нивната возраст, посебно вие што се со деменција и Алцхајмерова болест, ако им придеш со насмевка, може да се спријателите, например. Десет обучени ромки, две работно ангажирани во нега центар, две во дом за нега на стари лица, професионална нега, помош во домот и палијативна нега. Овој проект значително ни помогна во разбивање на стигмата во однос на професионалната нега во домашни услови, пред се во средините каде што живее ромска популација. Од една страна да се испромовира професионалната нега, а од друга страна да се обучат ромите како професионални негователи. Живееме во едно такво време кога децата заминуваат од домот и постари луѓе остануваат сами и тогаш навистина ми е потребна една ваква помош, еден добар збор да им се упати, едно што се вика позитивна енергија да им се влие во нивниот живот, ке им го подобри и ке им го продолжи живот.
обучени 15 жени за фризерски, шминкерски и маникирски услуги. Две ромки работно ангажирани во социалното предпријатие. Комплетно опремен салон за убавина. Во рамки на овој проект имавме можност да целосно опремиме салон за убавина овде во Шуто Ризари, каде што и се реализираа самите тренинзи, бидејќи кога се нуди можност на оваа категорија на жени за организирање на некако вид на тренинзи, за нив е особено важно тие тренинзи да се реализираат во местото каде што тие живеат и затоа може би интересот на жените од Шуто Ризари беше навистина голем за посетување на овие обуки. Многу сум задоволна од тука, беше убаво. Што не ги знаев работите, тука ги научив. Петнаесет жени ромки се квалификувани за техничари за ногти и декоративен маникир. Ние креираме тренинг центар кој ќе стане конкурентен на пазарот со другите тренинг центри. Ќе одржуваме обуки и пракса за сите заинтересирани жени ромки кои сакаат да се стекнат со финансиска сигурност и стабилност. Ова ми влева сигурност со еден збор. Затоа што да се случи утре да останам без работно место, јас повторно би можела да обстанам во животот, користејќи и оваа професија со декоративниот маникир. Истражување и анализи за подигнување на партнерство и создавање поволни услови за развој на социјални предпријатија. Градење капацитети и знаења на граѓанските организации за управување со европски проекти и формирање социјални предпријатија. Стратегија и акцијски план за ресурсен центар за поддршка на социјално предприемништво во град Скопје. Ресурсниот центар е дел од програмата за работа на град Скопје за 2020 година. Хира понуди интересна идеја, во партнерство работевме на овој проект. Разгледувавме повеќе форми, така што верувам дека ќе можеме да направиме добар ресурсен центар и воедно да продолжиме да ги поддржуваме иницијативите на организациите кои што се јавуваат и покриваат различни целни групи. Хера ја вида потребата од социјално предприемништво тогаш кога почна да размислува за одржливост на своите сервиси. Како растеше, значи, идејата за социјалното предприемништво, како се развиваше нашето социјално предпријатие, ние решивме да влијаеме на самиот екосистем со тоа што почнавме да ги градиме капацитетите на сите оние кои што сакаат да се занимаваат со социјално предприемништво во рамки на невладиниот сектор, чиј ги градевме нивните капацитети и знаења за социјално предприемништво, нивните капацитети за застапување, бидејќи станува збор за нова област во нашето општество и мислиме дека сите ентитети треба да се зајакнат за да застапуваат за подобри политики. Задоволни сме во смисла на тоа дека веќе имаме добра бројка на жени ромки кои што се обучени и кои што се ставени во тој систем каде што има понудена некој вид на работна интеграција, што подразбира развој на нивната работна етика и нивните меки вештини за да можат да се задржат на пазарот на труд. Ми се отвора многу можности и верувајте во себе. Сега можам да се надевам за подобро утре. Треба да имате желба да го направите првиот чекор. Работата да ја прифатиш не само како одговорност, туку да ја работиш со срце. Срекна сум да ви кажам право.